Градинката Морковче во Ирумлери конечно го доби потребниот капацитет за децата. Доградбата на новата занимална од 74 квадратни метри овозможува сместување на 24 деца, а канцеларискиот простор кој не се користеше го пренаменивме во јасли со капацитет за нови 22 деца, со тоа што доби уште една дополнителна просторија. Ова градинка сега располага со капацитет за 120 деца, кои ќе бидат поделени во групи соодветни на нивната возраст, можност која што досега ја нема. Родителите можат да бидат спокојни затоа што листата на чекање веќе се минато во Јурумлери. Со добар план и стратегија решивме горлив проблем на ова населено место. Општина Газибаба за ова намена одвои 2 милиона и 570 илјади денара, а со 500 илјади денара средства од Министерството за труд и социјална политика ја опремивме градинката. За две години успеавме да го зголемиме капацитетот во градинките во општина Газибаба за 220 деца. Дополнително, во овој период се работеше на подготовка на проекти за изградба на нови детски градинки во Кереминица, Сингелич и во Инџиково, со што дополнително ќе бидат зголемени капацитетот во детските градинки. И понатаму се грижиме за најмилите и продолжуваме да работиме за целосно решавање на проблемот за капацитетот во градинките за родителите без проблем да ги запишуваат своите деца во овие установи.